Во Илинден чествување по повод 90 години од раѓањето на академиците Матеја Матевски и Гане Тодоровски. Возачи, внимавајте, доколку испрскате пешак, ќе платите казна од 35 евра. Се воведува зонско паркирање зад трговски центар 3 бисери во аеродром. Викендов во градски парк се одржува фестивал на цвеќето. Во рамки на јубилејната 20-та литературна манифестација Илинден 2019, во Домот на култура Илинден се одржа чествување за академиците Матеја Матевски и Гане Тодоровски по повод 90 годишнината од нивното раѓање. По тој повод објавени се 2 изданија посветени на авторите: Дождови од Матеја Матевски и биографија од Гане Тодоровски. Чествуваме по повод 90 годишнината од нивното раѓање. И за оваа пригода Матица Македонска објави 2 изданија кои се посветени на авторите. Тоа е Дождови од Матеја Матевски, 90 песни и биографија од Гане Тодоровски, па ќе стане збори за нивната поезија, нивните пораки воопшто за значењето на овие двајца култни автори во современата македонска литература. Всушност, Илинден, општината Илинден покажува слух за големите вредности на духовни вредности во Македонија и мислам дека само на овој начин можеме да одржуваме вистински континуитет и да зборуваме за нешто што за луѓе кои оставиле трајни белези во нашето општество, а тоа се Матеја Матевски и Гане Тодоровски. Беседа за животот и творештвото на академиците одржаа Раде Силјан, а дело од нивното творештво на присутните им презентираа Паскал Гилевски, Драган Мијалковски, Антонио Павловски и Ивана Буцевска. Антонио Павловски презентираше и 2 антологиски песни на Раде Силјан посветени на поетите Гане Тодоровски и Матеја Матевски. По многу блудни ноќи ќе не сотрат сенките на ѓаволот, сликите на јавето, вејките на ветрот. Ќе не сотрат блудни мажи и жени штирни. Ќе не сотрат последните измеќари во јазли збрани, како глотно семе посеано во невреме. Со чаша црно вино наздравува и со зарипнат глас кажува дека најголемо предавство се нозете и годините. Песните ненапишани ќе се разминат со спомените, тревожно воскликнува. Безброј прашања се ројат во неговата глава, а со гласот на судбината тивко му вели: сам човек планина не освојува. Во годините прилежни, лажни звуци ја населуваат библиотеката, болно воздивнува. Го враќа времето на младоста и по патот на звездите заносно талка по скрките на Беличица. Матеја Матевски и Гане Тодоровски првите книги ги објавиле во 50-тите години на минатиот век и во своето творештво создадоа големи опуси. Во својата беседа Силјан истакна дека Матеја Матевски спаѓа во редот на челниците на современата македонска литература, кој во изминатите децении на богата и континуирана творечка дејност создаде дела кои го легитимираат како автентична и неповторлива книжевна појава, како редок и стамени творец, кој во нашиот простор востанови високи естетски стандарди. Зборувајќи пак за Гане Тодоровски, Силјан рече дека во целокупното негово творештво тој бил опседнат со македонската судбина. Тоа се автори кои своите први книги ги објавија во 50-тите години на минатиот век и за време на нивниот живот, творечки и биолошки, создадоа опуси од голем вид, што значи Матеја Матевски објави 24 поетски книги, 7 книги со критики се истика, потоа околу 60 на препеви од повеќе странски јазици, како и неколку антологии на шпанската, католоската и галициската поезија, автор кој ги доби скоро сите
национални награди, меѓутоа и автор кој е еден од најпреведуваните македонски писатели во светот и застапуван во многу антологии. Од друга страна, Гане Тодоровски и како поет, и како научник, како публицист, преведувач и полемичар, создаде огромен опус. Поетски, научен, публицистички и полемички, би рекол, текстови со критичко-есеистички книги, кои заземаат централно место во македонската литература. Во рамки на литературната манифестација Илинден денеска се одржаа и промоции на книги од млади автори, а вечерва се отвора изложба на академскиот сликар Стефан Хаджниколов и промоција на антологијата 10 унгарски поети. Деновиве во Скопје па и во целата држава имаме постудено и врнежливо време кое знае да придонесе низа непријатности додека граѓаните се движат по улица. Голем дел од возачите во главниот град не внимаваат на граѓаните кои се движат пеш, па секогаш брзаат со автомобилите и поминуваат низ поголема количина од вода настаната од дождот по коловозите и ги прскаат пешаците. Граѓаните реагираат дека многу често се случува голема количина настаната вода да заврши по нивната облека. Покрај премините на семафорите, граѓаните велат дека уште полоша е ситуацијата кога минуваат пешачки премини. Во тие случаи велат дека возачите воопшто не внимаваат дали има пешаци. За да бидат казнети, несовесните возачи мора да бидат фатени во моментот кога го извршуваат прекршокот. Според секторот за внатрешни работи Скопје, казнувањето е можно ако возачот го запре возилото или пак полициско лице да биде сведок на настанот. Според правилата, возачот што се движи по коловоз на кој има вода е должен да го приспособи возењето така што нема да ги испрска пешаците, велосипедистите и моторџиите. За да можат пешаците да докажат дека се испрскани, потребно е да го задржат возачот што ги испрскал додека дојде полициска екипа, па потоа тој да го признае делото. Според законот, граѓаните можат да пријават прскање од несовесни возачи на телефонскиот број 192, а казната за ова дело е 35 евра или 15 негативни поени впишани во возачката дозвола. Од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата апелираат до возачите да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, да не ги занемаруваат предупредувањата од метеоролозите и моменталните услови на патот и особено да внимаваат кога возат при обилни врнежи од дожд. При поголеми брзини, додаваат, автомобилот го губи контактот со подлогата, се подига од патот и се однесува како да скија на водата. Ако се случи тоа, забавете до онаа брзина кога автомобилот ќе го чувствувате нормално. Оттаму нагласуваат дека условите за возење се менуваат многу брзо. Внимателното возење е клучно за безбедноста на секој учесник во сообраќајот, а одговорноста при возењето е одлика на карактерот на секој возач и предонесува за безбедно одвивање на сообраќајот. Зонско паркирање се воведува во реонот за трговскиот центар Три бисери по барање на жителите од тој дел на општина Аеродром. Од општината информираа дека јавното претпријатие Градски паркинг во моментов поставува информативни табли на локацијата што ќе се води како зона Д2. Условите се исти како и за другите зони каде има воведено вакво паркирање и ќе важи од 7 до 23 часот секој ден освен недела. Добра вест за станарите од овој реон, како и од сите други со зонско паркирање во Аеродром, е што ќе можат бесплатно да паркираат по 3 возила што се водат на иста адреса. Уште една предност за сите регистрирани во системот на зонско паркирање е што ќе можат да се паркираат бесплатно во сите зони на цела територија на општина Аеродром, посочуваат од општината. Жителите од новата зона Д2 можат да аплицираат во кол-центарот што се наоѓа зад трговски центар Бисер. Образците за пријавување и другите потребни документи и детали се објавени на интернет страницата на јавното претпријатие Градски паркинг.
Под мотото Скопје цвета, викендов на 18 и 19 мај во градскиот парк ќе се одржи 6-тиот поред фестивал на цвеќето. Цветниот фестивал е во организација на јавното предпријатие Паркови и зеленило, а ќе започне во 11 часот и 30 минути. Откако ќе тргне цветното дефиле со деца од градинките и основните училишта пред паркингот на бараките на град Скопје. Од град Скопје велат дека фестивалот има цел на едно место да ги обедини љубителите на цвеќето и на природата, уредувањето на околината, уметниците, децата и учениците, кои на овој простор ќе ја изразат својата умешност со цвеќето, декорацијата и дизајнот. Во текот на двата фестивалски дена пред граѓаните ќе се промовира одгледувањето цвеќе, а најмладите ќе имаат можност да се вклучат во работилници, да ја покажат својата креативност и да научат нешто повеќе за цвеќињата и за заштитата на животната средина. Посетителите ќе уживаат во настапите на повеќе музички и танцови изведувачи, ќе имаат можност да вежбаат јога и зумба на отворено и да учествуваат во најразновидни цветни перформанси и декорации. Првпат оваа година граѓаните ќе имаат можност да добијат корисни совети за домашните миленици и да вдомат милениче, информираат од град Скопје. На фестивалот ќе се представат над 30 изложувачи на цвеќиња, фирми за хортикултурно и пејзажно уредување, институции и невладини организации од областа на екологијата. Пристигнаа нови животни во Скопската зоолошка градина. Филипче, не постои медицинска технологија ниту форма на лек како вакцината, што спасува повеќе животи. Тамара Сопраут вечерва настапува во втората полуфинална вечер на 64-та Евровизија. Пристигнаа новите животни во Скопската зоолошка. Зебрите мажјаци се од Чешка и Словенија, а нивните имиња се Јанош и Јашари. Зебрата Јанош има 18 месеци, додека Јашари е помлад и има 9 месеци. Првите 20 дена ќе бидат во карантин и изолација. Веднаш се приспособија на условите и скопската температура, а веќе ги остварија и првите контакти на довербата со вработените, информираат од Скопската зоолошка градина. Не постои ниту една медицинска технологија во светот, ниту пак некоја друга форма на лек како вакцината што спасува повеќе животи. Секое дете кое ќе се запише во училиште треба да ги има примено сите задолжителни вакцини согласно вакциналниот календар, како што е пропишано во правилникот за имунизација од Министерството за здравство, истакна министерот за здравство Венко Филипче, кој рече дека дилемите потекнуваат од контрадикторноста во Законот за основно образование, каде се вели дека основното образование е задолжително. Но во исто време се вели дека при упис на сите деца мора родителите да го дадат и вакциналниот картон. Имавме дебата и во владата на последната седница, каде што го искористивме и експертското мислење на Министерката за правда и заклучивме дека сепак законот е прилично јасен. Точно е дека основното образование е задолжително, но во исто време секое дете кое се запишува во училиште мора според сегашниот закон да го даде и вакциналниот картон, рече Филипче во емисијата Топ тема. Веројатно, посочи тој, тоа што законот не се почитувал во изминатите години, било причина да падне колективниот имунитет и сега ние да се соочуваме со епидемија на морбили, каква што имаме во изминатите 6 месеци. Има одлука на Уставен суд во 2014 година, што многу јасно вели дека прво, никој нема право да го загрозува јавното здравје заради непостапување, заради ставање на приоритет на индивидуалното здравје, и во исто време немаат право родителите заради својот став да го загрозуваат правото на детето да биде здраво. А вакцината е единствената докажана работа што како процедура е одлична инвестиција во сопственото здравје, нагласи Филипче.
Тамара Тодевска со песната Proud вечерва настапува во втората полуфинална вечер на 64-та Евровизија што се одржува во Тел Авив, Израел. Тамара Тодевска четврти пат учествува на Евровизија, но прв пат како солист. Таа ќе настапи под реден број 17, а придружни вокали ќе бидат Александра Јанева, Антонија Гиговска и Васил Гарванлиев. Автори на песната се Роберт Билбилов, Лазар Цветковски и Дарко Димитров, а текстот е на Коста Петров и Сања Поповска. Спотот е во режија на Чедо Поповски. Од 17 земји кои настапија на првата полуфинална вечер, во финалето се пласираа изведувачите од Грција, Белорусија, Србија, Кипар, Естонија, Чешка, Австралија, Исланд, Сан Марино и Словенија. Во финалето в сабота 26 земји ќе настапат, а ќе може да гласаат сите 41 земја. Покрај пласираните од полуфиналињата ќе пеат и представниците на големата четворка – Италија, Франција, Германија, Шпанија, Англија и плюс земјата домаќин Израел.